Сега што треба да направиме, а тие? Ќе почекаме млекото да делува. Колку време ќе треба за тоа? Малку ќе потрае. Зарифа ми е болна. Зарифа е болна, Мустафа. Моето бебе ќе умре. Замисли дека го криев. Дека го штитев. Замисли дека немаше да го предадам. Што ќе направеше тогаш? Што ќе направеше? Да ти кажав, оди кај мене и спаси ми ја Зарифа? Тогаш, Мустафа? Што ќе направеше тогаш? Вахида? Дадо, јас одам да ја видам Зарифа. Ти не спиеша? Не, не спиев. Вахида, не ме оставај да се грижам, извести ме, добро? Добро. Ајде. Ајде. Воопшто ли не мрда? Ни малку. Ни малку. Мама. А? Кажи. Додека јас спиев, бебето мрдаше? Што се случува? Не знам, мама, што е ова? Зарифе! Зарифе! Не мрдајте од своите места, Зарифе! Зарифе! Излегувајте надбор! Ајде надбор! Надбор да ме видиме! Зарифе! Да ме видиме! Сите! Што сакате од мене, бе, вие? Зошто фрлате со камења по мојата куќа? Уште па без срам прашуваш? Криеш Рами во својата куќа, бајтар ефенди. Ние ништо не направихме. Алекс го однесоа и се ке каже. Се ке разјасни. Кој сте вие, бе, море? Кој сте вие да ни судите пред да пресуди државата? Дрнете се! Дрнете се од тука! Не се дргаме! Ајде, одиме! Ајде, одиме! Ајде, одиме! Ајде! Ке помине! Мама! Ке помине! Лашливци! Зошто сте си ги покриле вашите лица? И ти си од нив, бајтер ефенди! Ни извади пушка нам! Гледате така? Ако се доближи некој, ќе пукам! Одете си!
Да си одиме додека не дошла војската, ајде! Ова овде нема да заврши. Да знаеш... Одете си! Ајде си одиме! Влези! Паша, за жал. Повели. Арами и вчера вечер влегле во 10 куќи и сите јубиле. Сите се мртви. Што е тоа што зборуваш, бе ти? Капетанот Ахмет Екрем. Веднаш најдете го. Отворете ги очите убаво. Никој да не се приближи до куќата. Зарифе, лежеше цело време? Да, цело време лежи. Тетка Фатма, нека излезат мажите повторно да ја прегледам. Вие излезете. Ти, дојди, Кирко, ајде, дојди, дојди. Нека е со помин, господине Ацо. И за Зарифе, и за тоа што се случило утрово. Благодарам, командире. Им ги видели лицата на напаѓачите, господине Ацо? На сите им беа покрени лица, да. Не видов кој се. А гласовите да не ги препозна? Не знам, командире. Не знам. Ти знаеш дека не слушам добро. Не сакам, не би сакал да кажам нешто погрешно, ама како еден глас од нив да ми беше многу познат, командире. Многу, многу познат. Така? Го слушам срцето на бебето. Мамо, го изгубив ли бебето? Не бе, душо, не зборувај така, не зборувај така, не дай Боже да е така. Се напи млеко денес? Ај, не. Не ли ви реков да пие млеко? Млекото ќе го размрда бебето. Хајде веднаш донесете чаша млеко. Капетане, што треба да значи ова, капетане? Верувајте ми, јас сум запрепастен, паша. Наместо да сте запрепастен, вршете се должноста како што треба, капетане. Паша. Минатата недела изгубивме 15 војници поради вашата лоша информација. А вчера вечер влегоа во 10 други села, стотици невини луѓе, деца, жени и мажи умреа, капетане. Вие одземам функцијата, капетане. Во право сте, паша. Одговорността е моја. Не си изврши својата задача како што треба. Не извршивте, капетане. Не извршивте!
Salih Efendi. Ti go napravi toa, taka? Ti i tvojite prijatelji. Ništo ne napravim, komandire. Ne razbiram što zborovate. Ej, moj dome, lažeš. Ije je napadnavte kućata na gospodino taco. Pušti me, komandire. Jas ništo ne napravim. Tato? Ne, ništo. Сте ги покриле лицата. Господин Отацо не ве препознал. Но јас знам дека ти го направи ова, Сали. Ке те пратам јас. Еден ден ќе ми паднеш во раце. Ги штитите предавниците. Еден ден ќе одговарате за ова. Кирко, не плаши се. Убаво испадна вака, нели? Барем времето ни поминува. Да, убаво е вака. Намек. Кажи, мамо. Вие вчера да не направивте нешто, а? Некоја белја да не направивте? Не, мамо. Зошто зборуваш така, бе? Зошто? Офицерот Илјас доаѓа наваму на кај нас. Не, мамо. Кажи му дека не сум тука. Зошто да доаѓа по тебе, мажу? Сокри се, ајде, сокри се. А, зошто се криете вака, а? Мамо, кажи му, не сум тука, сум излегол негде. Дете, зошто се криеш? Зошто така да кажам? Кажам му дека ме немаме. Господе Мунавер, Намик? Повели, повели, синко. Треба да зборувам со Намик. Е, а зашто сакате да зборувате? Реков со него треба да зборувам. Каде е Намик? Е, него, таму, се крие. Не, не е тука, не, не е дома Намик, не, не. Како не е дома? Забрањето му е да излегува. Каде е Намик? Не знаеме, ние не знаеме, никој не знае. Не тропај глупости, ќерко, не ме нервирај, ајде. Јас ти кажувам, ене го онаму Намик се крие. Е, браво, бе, така ли се кажува? Си го предаде собствениот син. Е, ќе го предадам. Зошто правите белја? Офицеру, ја стави ми лисици да одиме. Што зборуваш, бе ти? Дојдов да ти кажем еден убав фабер. Лависти, дали? Кај мака му цака, додека го нема Алекс, ти да бидеш учител во училиштето. Јас ли? Леле, колку убаво! Сега ќе заплачам. Кажувај нами, прифаќаш или не прифаќаш? Не врсте, гледаш ли? Бе, гледаш ли? Без мене не можат. Не можат. А со не врсте, што ќе биде, бе? И ние ли ќе ослободите? Ќе ослобода би да се спасам од вас. Добро, тогаш прифаќам. Да живе! Да те гушна, дојди. Дојди, бе! Јас! Мамо! Слободни! Слободни, слободни! Јој кај мака Мофич памет немал. Мојот Нами ќе го направи учител. Блазе си ми. Е, блазе си ми мене. Татко Рамис, јас сум пак гладен. Да јадем или печурки уште еднаш, а? Не спомнувај печурки, Хасан. Ми текнува на самовилите. Издржи, Хасан, издржи, уште малко има. Оно е онаму, не е нашиот кловен? А, кловну, кловну! Татко Рамис, кловну! Джабар Ефенди, Хасан, зошто не ги слушаш? Зошто не застануваш? Застани! Застани! Зошто не застануваш? Застани, бе! Почекај! Зошто не застануваш, бе? Аха, Рамис Ефенди. Да, јас сум Рамис, да. Джабар Ефенди, Хасан, што сте вакви? Долга приказна, бе, ке ти раскажеме подоцна. Добро тогаш, добро, јас имам работа, многу брзам.
Каква работа има овој бе? Каква работа имаш? Иди, Хасан, тебе те прашува. Се оцелувам од песочар Рамис ефенди. Каде се селиш? Тебе ли ке ти дава мочет бе, попеп кројачу? Ама јас... Хасан, престани! Кажи ми ти зошто се селиш? Ајде. Рамис ефенди, јас би сакал да зборуваме подолго, ама јас имам работа. Ајде, ајде, ајде. Ај, какво селење ова, солку малку работи, што е ова? Машината за шијење! Машина за шијење! Ја најдам машината за шијење! Животно ни едно, не ти велам тебе! Дојди ваму, застани! Животно! Дојди! Дојди ваму, бе! Дојди, бе, заради! Фатете го, одите по него, бе! Оди по него! Престани! Кажи ми ти зошто се селиш? Ајде! Рамис ефенди, јас би сакал да зборуваме подолго, ама јас имам работа. Ајде, ајде, ајде! Ај, какво селење ова, солку малку работи, што е ова? Машината за шијење! Машина за шијење! Ја најдам машината за шијење! Животно ни едно, не ти велам тебе! Дојди ваму, застани! Животно! Дојди! Дојди ваму, бе! Дојди, бе, заради! Фатете го, одите по него, бе! Оди по него! Заради мене стотици луѓи умреа. Стотици млади војници, невини селани и деца. Сите заради тебе умреа, Ахмет Екрем. Заради мене умреа. Уште колку? Еве, уште малку, ќе се учи езанот. Мамо, не мрда бебето. Многу луѓе умреа. Не ти доликува да се предадеш, капетана. Тебе ти доликува да се бориш. Знаеш што да направиш, капетана? Треба да се бориш додека не го најдеш никаквото Димитри. Ај сите, до еден што ги убија сите тие невини луѓе. Погледни ме, капетана. Погледни ме еднаш. Погледни ме мене како се борам. Јас се борам. Знам дека и ти ќе продолжиш да се бориш. Ти си похрабар од сите нас.
Не ме оставивте значи, да го убивам. Значи ти беше той, што крадеше по кути. Клован па краде. Кога ке слушне бедија дека и го најдовме накидот, многу ке се израдува, многу. Што се смееш, бе? Не се смеј! Мајмул игра пред тебе! Не се смеј! Не се смеј! Што е? Ги гледаш ли? Гледам, гледам. Ајде. А, види, види кого го гледам. Сте станале попови? Е, сега сте на вистина готови. Кренете ги рацете веднаш. И ти, мачор. Ке те убијам, бе. Крени ги. Види, Рамио, отвори ушите и послушај неубаво. Станавме попови и заковавме еден мртовец. Јадевме печурки и побудалевме. И едва и си ја спасивме душата од лутите селани. Не знам дали не разбираш. Не ве разбирам. Е тогаш, да ти разјасниме. Ето ја давам машината! Дърво! Ја давам! Бебето е 6 месеци, тетка Фатма. Ако е умрено, тогаш и животот на мајката е во опасност. Што да правиме, а ти ја кажи? Што да правиме, Ацо ефенди? Треба да ја однесеме во болница и тоа итно. Мајко Фатма. Ај, ај, Мустафа, Господ те прати тебе. Зарифе, каде? Внатре. Како се чувствува? Вчера имаше крварење. Од тогаш бебето не мрда. Или пак, ние не го почувствувавме. И дадовте ли млеко? Да, се напи. Се напи пред малку. Умре моето бебе, Мустафа. Полека, Зарифе. Господ е голем. Вахиде, ќе ми ги донесеш ли работите од дома? Добро. Веднаш ќе се вратам. Е, кловнот не избега. Но оваа банда еден ден ќе го фати него. Браво бе, Хасан. Браво, колку си бил силен. Благодарам, татко Рамис, ти си бил силен. Благодарам. Джабар ефенди, како силно гудри. Ами како, Хасан? Во едната рака главата на едниот крадец, а во другата вратот на другиот. Ги удри двајцата одеднаш. Како што кажа мајка Фатма, ние сме банда против крадци. Татко Рамис, кажи. Може би тоа што го видовме не беа дрва? Дрва беа, Хасан, дрва. Не беа. Дрва беа, Хасан. Не беа, татко Рамис. А, Хасан, а, дрва беа, дрва.
пристигнав, Мустафа. Колко е убава да бидеш слободен, нели? Зарем не е најубава? Така е, можеш да се шеташ колку што сакаш. Од овде. Од тука ќе одиме. Не, не, од тука да одиме, ајде. Море, деца, ајде прво да си ја завршиме работата, потоа шетајте колку што ќе сакат. Сега ќе им кажам на сите што се во челеджилницава. Луѓе, послушајте ме сите. Утре, сите да ги носите децата во училиште. Јас сум учителот. Зарем не знаеш дека учителот е во затвор? Зошто да ги носиме децата за здравје? Мојот маш отсега ќе им предава на вашите деца. Додека се врати Алекс, јас ќе бидам учител. Спанек намек ли ќе предава? Јас сум Спанек, бе. Учител од мамот. Ајде, лево. Зарем она не е Рамиз ефенди? Зошто е вака облечен? Рамиз ефенди станала Рамија. Дали човекот позади него е гол? Не гледај. Добар ви ден на сите. Добар ден. Рамиз ефенди, што си се облекол така? Кои се овие луѓе? Овие се кратци, ние ги фативме и мојата машина за шиење ја вративме назад. Алал ви Вера, браво. Рамиз ефенди сте го фатиле Стефан и веднаш сте ја нашле машината, браво. Браво. Не бре, Мунавер, Стефан воопшто не бил крадецот. Кој бил тогаш? Клован ефенди бил. Ловно. Ловнот ли? Ја? Толку години напразно му се смеевме на тој човек. Види го, ти него. Проклет клон. Ама ние како херои на Песочан успеавме да го фатиме крадецот и да си ги вратиме нашите вредни работи назад. Каде е сега кловнот? Клован како клован. Со една итрина избега. Рамиз ефенди, сега ви одете и предајте ги овие арамијке командирот, а јас ќе одам дома да ја кажам се на бедија. Оди си, Джабар ефенди, оди. Ајде! Рамиз ефенди! Повели! Наместо да ги бркаш кратците, подобро да го бркаш твојот зет предавник. Ти што збориш, бе, Салих ефенди? Што зборувај, татко Рамиз? Ти ништо не знаеш, млекару. Твојот зет и твојата керка чуваат еден арамија дома. Зарем ти слушаш што зборуваш, бре, човеку? Зошто толку се чудиш? Јас не лажам, се е вистина. Салих ефенди! Праша го командирот. Командире Джезми, овој Салих зборува глупости за мојата керка и за зет ми. Рамиз ефенди, Алекс е во затвор. Во затвор? Што? Да. И Зарифе не е добра. Не е добра? Што и се случи на керка ми? Срцето чука? Чекај, на Зариф е срцето или на бебето? Ти за кого зборуваш, а? Срцето на бебето. Бебето ми е живо. Да, Зариф е живо. Бебето е живо. Слушна ли, дадо, бебенцето е добро? Господе, господе, ти благодарам. Ги прифати моите молитви. Го спаси чедото на моето чедо. Ти благодарам, господе. Слушнавте ли, Ацо ефенди?
Slušna li mnuče moja, a? Ajde, bebe to je dobro. Ajde, odi kaj majka te sedi. Ajde, ajde. Mustafa, daj i jas da slušnam. Вистина чука. Како е божно ова. Еј, јас сакам да слушнам. Дали можам да слушнам, а? Дај ми вахиде, зарем сега и јас ке слушнам. Ау! Еве вака. Туп, туп, туп. Возглушно срцето на мојот внук. Слушај. Срцето на моето бебе. Много убава чука. Ајде, сина. Е. Се уште нема стигнато никаква вест. Каде останува Вахиде? Деда Зарифе, дали е добра? Добре, душа, добре. Ајде, вие јадете си го јадењето. Ајде. Ајде. Не сакаш? Ха? Ајде, јадете. Неколку дена немој да стануваш од кревет, Зариф. Ете, ти кога си тажна, бебето е тажно. Дали слушна како му чука срцето, а? Слушнав. Значи, повеќе, нема плачење и грижи, јасно? Добро, Мустафа. Ај, во Битола се видов со Алекс. Тој е многу добро и многу те поздрави. За кратко ќе се врати. Знам. Ајде се го одмори се малку. Благодарам, Мустафа. Јас ти благодарам, Зариф. Мајко Фатма, неколку дена да не станува од кревет. Да, добро, добро. Не грижи се. Нема да ја дозволам да мрдне од креветот. Нема, нема, нема. Ајде сега јас ќе излезам. Ќе одам до државната институција. Е, добро. На Алекс да му напишам телеграма. И тој нека знае дека сме сите добри. И благодарам, синко. Благодарам. Пристигна точно на време. Нема за што, Ацо Ефенди. Вие не грижете се повеќе. А и Зареф и бебето се добри. Јас ќе одам. До гледање, Вахиде. Господ. Мустафа, почекај. Сакам да зборуваме. Да зборуваме? Додека тебе те немаше, јас многу размислував. Размислуваш? Размислував. И јас размислував, Вахида. Така ли? Добро тогаш, ајде ти кажи прв. Ти кажи, Вахиде. Не, по-добро ти прв. Вахиде. Те молам, ти кажи. Добро, ти си знаеш. Јас ги мислев сите работи што ги кажа. Може би ти си во права, Вахиде. Може би најдобро е да се разведеме. Знам. Знам, јас немам право да ти нудам ваков живот. Мустафа. Татко. Вахиде. А, тато. Се врати ли? Се вратив. Добри дојде, да, тато. Зошто си вако облечен? Ние го фативме крадецот, Вахиде. Еве јас, како што ме гледаш вака. Прво им реков, видете вие ваму. Ако ме фатам... Хасан, престани! Зариф е добра ли е? Зарем го изгуби бебето? Молчи, ајде, молчи, не дај Боже. Добри се, татко. И ќерката и бебето Куре се добри. Куре се, тато. Зарифе! Фатма, јас дојдов. Ај, Рамис, добре дојде. Добре дојде. Ама што си ваков, Рамис, а?
Како е моето гулапче? Добре, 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 фала Богу. Тато. Гулапче. Добре, дојдовте. Добра ли си? Добра сум, тато. И бебето е добро. Ти благодарам, Господе. Gospođa Bedija! Gospođa Bedija! Aj, gospode, aj, gospode. To se čudiš, ma? Ja sam tvojot maš, ne me prepozna. Kako da ne se čudam, vidi kako izgleda. Što je ova obleka? Ti da me vidiš, evo prethodnata obleka. Vo prethodnata? Da, da, da. A to je dolga prikazna pokazno, sveki ti raskažam. Sega ne me prašuvaj. Дали ги најдовте краците, дали не ги најдовте и зошто, како? Ги паметиш овие работи? Ги најдовте, значи? Ги најдовме? Джаба, ефенди! Ај, мажу, мој! Дали си срешна? Срешна? Ајде, дојди си дома. Ајде, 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 дојди ми. Ајде. Ајде, ајде. Дадо, ќе одиме ли кај дада Зариф, е? Да, Емине. Ајде побрзо да одиме, инако ќе пукнам. Нема да се откажеш, нели, капетане? Нема откажување. Да знам дека ќе умрам, нема да се откажам од борбата за татковината. Само уште душата ни остана за давање. И таа душа ќе ја дадеме само за татковината и за нашиот народ. Тие што ги изгубија своите животи поради мене, за да бидат спокојни во своите гробови, морам да успеам да ги победам душманите. Откажувањето за нас е грев, се додека душманите не ги стираме од оваа земја. Во право си. Пак ќе собереме војници. Ќе одиме во планина и ќе ги бркаме сите тие душмани. Да зборувам и со Мустафа, да ги собираме сите наши луѓе, нели, капетане? Така е. Јас одам во Софија, кај доктор Иван Петрус Ефенди. Кој да ме побара, кажи им, кројачот Никола е болен, дома лежи. Не грижи се воопшто. Се плачам, овие луѓе да не ни вртат некоја игра. На толку многу пари што им дадовме, не верувам дека нешто би направиле Никола Ефенди. Во право си, така е. Но јас сепак не им верувам на овие. Треба да испратам телеграма до Битола. Мустафа, си се вратил? Се вратив, командир. Благодарам. Не добивме никакви информации. Како е? Како поминавте? Подосна ќе ви кажам. Сега на Алекс итно треба да му испратам телеграма. Зарем нешто лошо се случи? Не, не, фала му на Бога, не. И Зариф и бебето се многу добри. Сакам само да го известам, Алекс. Добро, тогаш да не губиме време. Повелете, што да пишувам? Мустафа, и кај макамо те во Битола, ке му ја испратиме телеграмата. Тој ке му пренесе на Алекс. Во право сте. Пишувајте ве, мамо.
А тие? Керко, многу ти благодарам. Нека е со помин, тетка Фатма. Дај Боже, подобро да ја биде. А, дај Боже, дај Боже. Ајде, до гледање. Ајде, пријетно. Фатма, нека е со помин. Добро и лесно поминавте. Ајде, до гледање. Ајде, до гледање. Ајде, не грижете се. Знаеш ли, сестро, која голема тежина ми падна од рамо? Дај Боже, и ние да отфрлиме таа тежина. Нека помини тоа, за да бидам рад. Инако, од грижа ногата ме боли. Ајде, и тебе нека ти е со помин, со лесно. Благодарам. Дај Боже, нека се среди. Ако ви треба било каква помош, слободно да ни кажете, добро? Тука сме да ви помогнеме во било кое време. А, добро, ќе ви кажеме. Е, браво. Намик, ние ги фативме кратците, ја најдовме и мојата машина, ама твоите пари не ги најдовме. Знам, знам. Јас тоа си мислам, од кај го знаеш ти тоа? Синко, јас ги закопав парите, бе. Ги закопа? Или сум паметен, Хасан? Многу паметен. Ајде ние да си одиме. Не грижи се повеќе, ме слушаш, Фатма? Ајде, ајде, те слушам, ајде. Те слушам. Ајде, оди, легни си, одмори се. Пријатно. Ајде да одиме, ајде. Хасан? Хатиќе моја! Колку ми недостасуваше, Усмен! Хатиќе, кажи, добар ли сум? Да, да, добар си, добар си. Но зошто не ги собликуваш овие? Е, како ми стојат ти велам? Многу добро, Хасан. Мама, Зарифе, добра ли е? Е, добра, добра е, Зарифе. Е, како ми стојат, Хатиќе, кажи. Хатиќе, сакам нешто да ти кажам. Нема да ти се верува, ама јас ја најдов мојата машина за шиење. Ја најдам ли? Ја најдов. Внукот нека спие нини, нека спие нека порасне нини, мајка му нека биде добра нини, татко му нека се врати нини, смени, дандини диндини дандастана, кравите влегува во бостана, ќе се плаши сега, сега ќе се исплаши бостан, смени. Е, врана тато побегнал, побегнал и паднал, лисицата ја грабнал, како ја грабнал, така ја јадел. Сега и ова нема да го разбере. Било како, Заспа! Заспа, заспа, заспа! Ей, Рамис, не знаеш што ни се случи додека тебе те немаше. Ете, за Зарифе веќе знаеш, ама не е само тоа. Куќата ни ја нападнаа, Рамис. Оваа куќа ја нападнаа. Маваа со камења. Ки скршија сите стакла. Се дереа, се развика. Не знаеш колку се исплашевме. Знаеш ли што вика? Дома криете Рамија. Одете си одовде, ни велеа. Одете, губете се одовде. Кои беа тие разбойници? Не знам, не знам, а и Јацо Ефенди не знаеше. Ние бевме тука со Зарифе, а малата Зарифе беше внатре. Тие фрлаа со камења. Јацо Ефенди излезе на двор. Данг, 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 пукаше во воздух. Ама сите имаа марами на лице. Ниту тој, ниту јас не успеавме да видиме кои беа. Велиш со покриени лица? Да, така. Девојчиња? Татенце, татенце! Сладки девојчиња мои, о, куклиња мои. Татичко, добре дојде. Дојдов, ќерко. Да. Ацо Ефенди. Поле, Рамис Ефенди. Треба да зборуваме нешто. Кој беа тие што ве нападна? Лицето им беше покриено, Рамис. Не видо, тоа му го кажав и на джезми. Многу ви благодарам, командире. Повторно нека е со помин, Мустафа. Поздравете ги домашните. Се разбира. Кога тргнувате на пат? Утре е рано наутро. Среќен да ви е патот. Благодарам. Ти благодарам, господјо Бедија. Многу сум гладен. Многу. Давај, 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 давај. Твојата омилена чорба, мажу мој. Ти благодарам. Рацете да те се познатат. На здравје нека ти е, Джабар Ефенди. Е, само да знаеш што се ви се случи. Бевме многу гладни.
Гръч ладно, смръзнахме. Около нас арами, краци, шо да кажа? Ай, Машо мой, ай, ай, што зборуваш? Уште првиот ден, краците не одграбија што се вели до гола кожа. И така се шетавме ни шумата сосема голи. Сосема голи? Да. Е, срамотилаци. Така е. Е, потоа. Е, кажи, да кажи. Потоа, моравме да се облечеме како попови. О, попска мантија. Да? Е, Господ со тебе. Е, така, Хатиџе. Маш ти со еден бокс ги среди сите арами. Најпрво тие сакаа нас да не ограбат, ама јас го фатив едниот. И мудрив еден бокс, и потоа една штваканица, потоа скокнав, вака го завртев, го вртев во воздух, потоа во воздухот која тресна, вака папа го фатив, так, со една нога, и тој рече, олеле, мори, мајко, места иде. Не беше баш вака, ама така некако, како што ви кажувам. Кој човек? Така, ние се облековме како попови, Хатиџе, потоа јадевме малку печурки и откако ги зедовме малце беше непријатно. Печурки? Да, печурки, ама ние не сонувавме жени. Туку ние бебе гушнати само со дрва. Жени? Хасан, што зборуваш? Не те разбирам. Хасан, ајде одмори се малку, висинко. Вахиде, дали зборувавте со Мустафа? Воопшто не ме слушаш, Хатиџе. Јас раскажувам овде. Хасан, многу гласно зборуваш. Зареф е свие, замолчи. Ако не веруваш, праше го татко Рамис. Татко Рамис, нели ние не сонувавме убави жени, тоа беа само дрва. Така, така. А, да, да, дрва беа. А, пристигна ли Мустафа? Пристигнав, татко. Ја испрати ли телеграма? Ја испрати, фаце, ефенди. Благодарам. Нема зашто. А Зареф е како е? Добра е, добра е. И ако Хасан замолчи, уште подобро ќе биде. Ацо ефенди, зборував со командирот денес за Алекс и неговото судење дека ќе биде за два дена. Кадијата сака и тебе да те викне како сведок. Утре ќе тргнеме на пат. Утре и зутрине ќе тргнеме на пат. Фатма, види, и јас ќе одам со нив. Рамис ефенди, ти остани тука, не ги оставај сами. Татко Рамис, јас ќе бидам овде, јас ќе ги чувам. Ама ако сакаш и ти можеш да останеш. Ацо ефенди е во право. Подобро ќе биде ти ако останеш овде. Е, добро тогаш. Остани, биди тука. Ајде, јас додам веќе. Каде ќе одиш? Што стоиш таму? Дојди седни. Остани заедно да вечераме, синко. Заедно да јадеме, зошто да одиш? Остани, Мустафа, остани. Ајде, дојди седни таму, ајде седни. Јас имам малку работа, мајко Фатма. Што? Каква работа имаш? После ќе ги средиш работите, ајде седни. Оставете го, нека си оди, мамо. Зошто да си оди? Пријатен ден. Вахиде, што ти е пак сега? Нели овие се смириле, Фатма? Така ми рече, дека ќе се смириме. Ми рече дека ќе се смират. Види сега што вели. Сега вели, остави го, нека си оди, како да го брка. Мустафа не ме сака, мамо. Вахиде, кажи ми веднаш, што се случува? Зарем не ме слушна, тато? Ти вела, Мустафа не ме сака. Фатма. Чекай, чекай, чекай. Фатма, уште ли зборуваат? Заврши со зборувањето, татичко. Сега се смируваат. Што правиш, бе? Е, ја носам жена ми дома. А да им кажам на моите? Мајка ти сигурно гледа од прозор. Знае дека се смиривме. Машината ми овде треба да си ја земам. Хасан, дојде да си ја земеш машината? Да. Што направивте со нерани мајковците? Ги апсивте? Не грижи се, во затвор се, Хасан. Уште не заврши нивното судење. Нивното досие изгледа е многу дебело. Да, да, така е. Ја знаев дека се големи арами. Да
Дали ќе го пуштат нук ми после првото судење? Не знам, Мацо Ефенди. Се надевам. Ситуацијата на Алекс е многу специфична. Треба да се докаже дека тој немал никаков контакт со бандит. Никола Ефенди не е дома. Тогаш е внатре. Би требало да е внатре. Како би требало? Заре вие не го следевте тој човек? Цел ден не излезе на двор. Петрус Ефенди, отворете вратата. Командире, што е работава?